Маргинализираните и граѓаните кои живеат во социјален ризик во Делчево им ги кажаа проблемите на кандидатот за градоначалник на Делчево од СДСМ Горан Трајковски, на пратеничката Мира Стојчевска, но и на министерката Мила Царовска. Средбата ја организираше невладината КАМ од Делчево. Целта на оваа средба беше да ги повикаме граѓаните и граѓаните да поставуваат прашања пред овие три клучни институции, кои што би можеле да дадат одговор на прашањата кои што ги тиштат граѓаните, а пред се од социјален аспект. Најголем дел од проблемите беа воочени во делот на користење на социјална парична помош, туѓа нега, мобилна нега, од областа на домувањето имаше проблеми каде што забележавме дека имаме неколку семејства кои што долги години немаат стан. Јас би сакала како пратеник да сум линк на проблемите меѓу граѓаните и реализирање со централната власт како пратеник. Исто така, секојдневно ги слушаме нивните проблеми, би сакала да бидат реализирани се што е ветено и од програмата на кандидатот за градоначалник. Ваква средба невладината КАМ в четврток ќе организира и со кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ, Иван Соколов, а пораката од овие средби до идниот градоначалник на Делчево е да се слушаат граѓаните. Нека ги слушне граѓаните, граѓаните имаат доволно што да кажат и доволно што да бараат, нивните проблеми се огромни, нека се обидат да ги решаваат проблемите на граѓаните.